Во Македонија наутро го поздравувам познатиот чешки писател Михал Сикора. По книжевната средба на сајмот на книгата, еве го на книжевна средба со гледачите на македонската телевизија. Носи две нови литературни премиери, Најлошите стравови и Случајот за екзорцистот. Тоа се детективски романи. Зашто станува збор? На една страна се тоа романи детективни. А во суштина се работи за детективски романи. Меѓутоа, за мене е мощно важно овие романи да обработуваат и тема од обществените прашања, од обществениот живот. Што беше инспирација да се нафати запишување токму на овие романи? Да, тоа инак моја долгодоба. На прво место тоа е мојата голема љубов за детективските романи. Меѓутоа сепак и една потреба на писателот да се изрази и да напише нешто за светот во кој што живееме. Секој од овие романи обработува и тема од чешката општествена, од чешкото општество. Меѓутоа, како што можев да дознаам и од преведените романи во странство, исто и во другите земји се соочуваат со исти или слични проблеми како и во чешката средина. Например, во некои од романите има како чешкиот народ или поединци се справуваат со комунистичкото минато во Чешка, или пак друг роман е за тоа како го рефлектира сето она што се случуваше во 90-тите, дивото случување на некој начин во 90-тите години во Чешка. Секој од вашите романи може да се чита самостојно, секој е со одредена тема, како што кажавте, но сепак заедничката нитка што ги поврзува е инспекторката Марија Бувола. А голема предност на детективските романи е тоа што може да се пишуваат во серија, како серијал. Може да користите едни исти ликови кои што се присутни во секој од романите, меѓутоа дејствата или случувањата се поинакви различни. Инспекторката Марија Бувова е жена. Дали жените може би имаат повеќе храброст од мажите? Што беше инспирација токму носечкиот лик, нитката на сите ваши романи, да биде жена? Тоа мотивација, прошто сам зволил за главни хрдинку жену? Тоа што главниот лик, инспекторката, е жена, е затоа што сакав да ги избегнам оние бројни детективски романи каде што се инспекторите мажи и сакав ова да биде малку поинако. А како повратна информација имам дека овој потек, дека ликот е жена, инспекторка, е мощно успешен затоа што имам голем одглас од публиката, бидејќи овие серијали се како ТВ серии, значи се мощно популарни и на сите им се допаѓа главниот лик. По вашите книги се снимени и повеќе ТВ серии. Детективите под заеднички наслов Детективите на Светата Тројка. Една од тие серии се закити со престижната награда Чешки лав. Имав во тој поглед многу голема среќа, тоа што можна познати и квалитетни филмски уметници се заложија да ги направат, да ги подготват овие ТВ серијали. Бидејќи Јан Хребејк е еден од оние кои што режисери кои што зедоа учество во снимањето на овие серијали е еден од најпознатите чешки режисери. Исто така имав среќа и со вториот режисер Виктор Тауш кој што е мощно значаен чешки режисер. Се подготвува и нешто ново, превод на македонски на вашето ново дело Мудрите сенки.
се снажим аби осни. Мислам дека вашите македонските читатели ќе можат да читаат и следни книги од преведени на македонски од овој серијал. За сега се подготвува Модри сенки, меѓутоа исто така имам информација дека до крајот на годината ќе биде преведен и романот за Пет мртви кучиња, кој што еве го тука во чешкиот оригинал. Господин Сикора, ви посакувам многу успех и благодарност што ова утро бевте гости на Македонија на утро. Исто така ви се заблагодарувам и ги поздравувам сите гледачи на вашата телевизија.